Добредојдовте во уште едно издание на иноватори. Со нас е Хајан Салмани, собственик на компанијата Hustled. Таа компанија што е многу иновативна и денес ќе зборуваме за многу интересни теми. Добре дојде, Хајан. Добро ве најдов. Добро дојдовте вие. Ти благодарам за тоа што ја прифати нашата покана. Кажи ми првично кој си ти, представи се на гледачите. Јас сум Хајан Салмани, како што нели име најави. Собственик и извршен директор на Hustled. Во суштина доста сум познат во IT заедницата во Македонија по мојот на некој начин допринос во целокупната таа заедница, но во последниве неколку години и активен предприемач, бизнисмен, иноватор во поле на технологии и софтверска индустрија. Можам да потврдам дека си навистина познат во IT сферата, те има насекаде, на секакви разноразни говори, конференции и цело време си константен и го пратиш тој свет. Објасни ми го твојот подем. Како стигна Хајан од едно малечко место до тука и како успеа да направи толку многу големи иновации на IT секторот? Започнав како софтверски инженер, нели, завршив компјутерски науки, легов во таа сфера, започнав како софтверски инженер. Целото ми беше бидам добар софтверски инженер, континуирано учев, напредував, работев и така натаму и така натаму. Се дурне, нели, почнав да на некој начин кажам развивам некој повисоко ниво на свест за тоа какви се работите тука и што можеме да направиме повеќе преку користење на технологијата, софтверската индустрија, можностите кои што ги нуди таа индустрија. И на некој начин така дојдов до оној момент да размислувам да основам собствена компанија во полето кое што најмногу го знаев тогаш и денес. Денес, нели, ако може да се каже според резултатите и според бројките, доста имаме, јас и мојот тим во Hustled постигнато, од тука од Македонија, а во суштина на светски рамки. Кажи ми што представува Hustled како компанија? Практично фокусот на компанијата е да ги користиме најновите, најнапредните технологии кои што постојат денес на светско ниво и со тоа да се обидеме на останатите бизниси исто така на светско ниво, да им помогнеме како најоптимално и најпаметно да ги искористат тие технологии за да нели продуцираме софтвер за нив, кој што ќе им помогне да оптимизираат трошоци, да зголемат профит, да работат поиновативно и поуспешно во нивните бизниси. Hustled е 4 години и 3 месеци како компанија официјално, според некои метрики се сметавме за најбрзо растечка домашна компанија, значи со 100% домашен капитал. Во овој момент имаме канцелари со така во Швајцарија, во Цирих, активна канцеларија, имаме партнери со така во Њујорк, во Америка. И во суштина имаме партнерски компании, ангажирани индивидуалци во повеќе од 15 држави во овој момент во светот, клиенти во активни клиенти во повеќе од 20 држави. Имаме наш софтвер кој што во буквален смисла на зборот работи во сите земји во светот. И целокупниот круг на луѓе во Hustled е над 50 професионалци во овој момент на интернационално ниво. Тоа е навистина импресивно. Многу луѓе мислат дека Hustled представува Хајан Салмани Технологис. Меѓутоа, дали ќе ни раскажеш твојата позадина, т.е. како го смисливте името и што точно представува? Кога започнаме со компанијата, во суштина, мојот име беше важно од аспект на самиот маркетинг и развој на бизнес, затоа што како Microsoft MVP по нели многуте мои настапи претходно пред нели за почетокот на компанијата бев доволно познат во IT заедницата и тука и на светско ниво за да може тоа да се искористи како еден интересен и брз канал за доаѓање до потенцијални клиенти и соработници. Но од друга страна, реалното, во суштина реалното име на Hustled како акроним, затоа го пишуваме со големи букви, е Hyper Advanced Solutions Engineering with Leading Technologies. Тоа што го сликува е дека во суштина ние како компанија секој пат ќе се трудиме да ги користиме најиновативните и најнапредните технологии за да иновираме во софтверската индустрија. Спомена дека сте навистина иновативна компанија. Кажи ми кои дејности ги нудите и како промовирате тука иновација во Hustled? Кои се вашите иновативни принципи и пристапи? Една работа која што во континуитет ја правиме е тоа дека континуирано следиме што се случува на светско ниво кога станува збор од иновација, нови методи, методологии, начини на работа, начини како иновација во се од оперативните процеси на компанијата, па тоа како развиваме софтвер и како сето тоа го пласираме на пазар. Ние во суштина соработуваме и сме во комуникација со гиганти компании како Microsoft,
Тоа многу ни помага во суштина брзо да се прилагодуваме на сите предизвици и да воведуваме иновација во секој еден процес. Значи во буквален смисла на зборот, во се што можете замислите од тоа како компанијата функционира оперативно, како сме организирани, каков пристап имаме во начин на колаборација, комуникација, работа меѓу тимовите, работа со клиентите и така натаму, и како што кажав, и како го правиме софтверот. Така да самиот пристап до нив и начин на кој се поставуваме, сметам дека е доста провлиен од иновативните модели и принципи кои што се негуваат на светско ниво, дори со многу работи самите сме експериментирале и на некој начин сме изнаоѓале по паметни и подобри начини во спроведување на одреден процес или на одреден работа. Тоа ме пласирало и ви стигало на повисоко ниво и како компанија, и како професионалци во вашата работа. Токму така. Ме интересира колку иновацијата важна за тебе како иноватор и предприемач, како IT експерт. Ако сакаме да бидеме стварно успешни и компетитивни на светски пазар. Значи ние како компанија 98-99% од пласманот на нашите услуги и производи е на светски пазар. И ако сакате ви да се надпреварувате во високоразвиени земји каде што зрелоста на разбирање на технологиите и потребата од технологии, софтвер и така натаму на многу високо ниво, вие морате да бидете во најмала мера колку нив добри, но почесто многу подобри за од Македонија да можете да бидете компетитивни таму. Така да и за другите компании, ако сакаат да бидат успешни, они мора да размислуваат во насока на иновации. Поинаку пазарот многу често се стеснува се повеќе и повеќе, се повеќе и повеќе конкуренција се појавува и веројатно ќе бидат неуспешни или можеби нема да преживеат на пазар. Навистина е од корист да бидете во тек со најновите технологии и да имате континуирано напредување и континуиран апдейт. Што и го правите во Hustle, тоа се промовира. Од самиот старт, кога влегов во компанијата, може да се забележи дека и дури и двете нивоа ви се различни, дека уредувањата ви се поиновативни и имате многу поинакви пристапи на внатрешно уредување во компанијата. Дали кога запослувате нови луѓе, односно им давате работа или ги интервјуирате, имате иновативен пристап? Тоа како што спомнав и предходно, во се се обидуваме да внесеме иновација. Се разбира, ги знаеме некои пати границите кои се од потенцијални ризици, пак во, нели, доколку нешто е неконвенционално што го правиме, па каков ризик тоа може да носи, но ние се обидуваме и во такви ситуации да бидеме, не викам поразлични, но во нашиот контекст и во начин на кој што ние ги дефинираме и ги гледаме работите со компанијата, како треба се развива во иднина, што ни е потребно за да бидеме поуспешни, поефикасни и така натаму, секаде внесуваме иновација, започнувајќи нели од не знам, просторното уредување, ако сакаме да експериментираме, како што видовте, нели, на едниот кат имаме друг стил, дизайн, еве да кажеме, на просториите, на другиот кат имаме сосем друг стил. Сакаме да ги слушнеме луѓето како размислуваат, што сакаат, како би било поудобно, како би биле покреативни, да се чувствуваат како дома. Значи, да не им биде она, работно место и да има разлика меѓу тоа како останатото го прават во нивниот приватен живот, туку да биде што е можно поблиску, затоа што нашиот писап е тоа дека работа не треба биде да се гледа како работа. Туку да се гледа како еден убав дел од животот во кој што луѓето творат, креираат нешто, прават влијание на домашен на светски пазар со секој една работа што ја прават тука, со секој една, не знам, една линија код напишана, со секој една одлука донесена, со секој една комуникација направена и така натаму. И на некој начин таа култура која што во суштина главните вредности кои што ние цело време ги комуницираме тука во културата на компанијата ни се доверба, отвореност, транспарентност, колаборација, континуирано напредување и иновација. Тоа е во ствари, тоа се клучните елементи кои што ги бараме кај еден атрибути, кај еден кандидат на интервјуата. Значи, многу ни е битен нас, важен нас карактерот на човекот и колку он, нели, неговиот мајндсет, неговите гледишта, неговата свест и слично. Па во второ степени се важни неговите вештини кои што во моментот ги има, најчесто вештините ги градиме многу поврзу. Тоа е убав принцип и многу ми е убаво што кога ќе чувам дека има луѓе кои што ги пропагираат или ги слават малите успеси, бидејќи тие прават нели поголеми бранови, се развиваат и се прави една нова култура за иновации. Тоа може да се види од вашата компанија.
Ме интересира кога пласирате нов продукт. Колку време ви треба да го тестирате, да биде во зачеток на фазата, па подоцна да се пласира понатаму во на пазарот? Зависи од неколку фактори. Значи, зависи од, во суштина, и каков е бизнис пристапот за самиот тој продукт. Секој пат има одредени статични, да кажеме, процеси кои што се случуваат. Значи, кога треба се провери квалитет, итеративно се проверува квалитетот, како се развива продуктот во одредени помали делови, milestones, практично или спринтови, зависно од која методологија се користи во моментот во развој на тој продукт, што може и тоа да биде повлијано од неколку фактори. Така да има континуирано тестирање, има континуирано, значи, валидација за тоа до моментот до кој е развиен продуктот, какви проблеми решава во суштина, колку е тој комплетен, дали тој може да се пушти на пазар во одреден момент, колку тоа реално или не сценарио, треба да се пушти со одредени тест корисници, па тие тест корисници нели да дадат одреден фидбек и така натаму и така натаму. Би кажал дека не сме тим на компанија кои што стрикно се држат кон одредени правила и за се истите правила важат. Се обидуваме прагматично да разбереме што е логично во овој контекст, а при тоа сепак земајќи во предвид одредени методологии кои што се развиени со нели минатите децении и кои што се покажани како нели многу ефикасни во софтверскиот инженеринг и развој на софтверски производи. Поменавте дека сте пласирани на многу локации на земјава. Ме интересира во кои биле едни од најтешките, најкритичните моменти, како сте ги решавале, кои биле пауките од таквиот пласман, дали сте имале некаде потешка соработка, некаде пак полесна? Предизвици има континуирано, посебно кога работите на светски пазар, различни држави. Оно што е интересно, го имам измапирано од дискусија во минатите години, дека клучниот предизвик кој што ни се случува и во минатото, било разбирање на културата на одредена локална заедница или одредена држава. На почетокот и секој еден кој што почнува да работи на глобален пазар, на почетокот изгледа дека доволно е да знаете англиски јазик, да имате експертиза и ќе влезете во било кој пазар. Но различни пазари имаат свои различни гледишта, различни перцепции, различен она основен мајндсет за тоа како работите во бизнес би требало да функционираат, и многу од тие сите тие варијабли, да кажеме, кои што се зема во обзир, се повлијани од културата и од историјата и од целокупните гледишта на таа локална заедница. Например, многу се различни Швајцарија, Естонија и Шведска и Англија, да кажем. Па дури пристапот од аспект на како ние сме развиле бизнис таму, бил тотално различен во секој од овие држави. Онако што го применуваме активно и тоа исто така се обидуваме и таму да вметнеме кој што е можно повеќе иновација, ни целиот тој процес е запознавање на локалната култура на нашиот таргет пазар. Ако сакаме да пласираме ние наши услуги, производи во Шведска или во Естонија или во Швајцарија или во било која друга држава каде што досега сме успеале, сме влегле и сме пласирале успешно производи, практично ние не го правиме тоа слепо, брзо и така натаму, току ја проучуваме локалната култура, се поврзуваме со внатрешната заедница, правиме доста нетворкинг, значи на некој начин учиме како они функционираат, се појавуваме на настани, значи сме биле спонзори. Например, лани беме голд спонзор на официјално најголемата Mobile Apps конференција во Цирих. Голд спонзор компанија од Македонија, што изгледаше доста интересно. Но да, ние беме голд спонзор. Јас бев после почит. Така, јас бев и говорник на настанот за една технологија која што Microsoft тогаш нели имаше, има преземено за развој на мобилни апликации. И интересно дека со самиот настан ние направивме како компанија доволно импакт, влијание и за да не запознаат, да ни придат од едни од најголемите брендови во Швајцарија, да разговараат со мене, да се консултираат околу технологија, како да пристапат, како да решат одреден проблем и така натаму и така натаму. И ние на некој начин со самиот тој потек се етаблираме таму дека сме експерт компанија која што може да им помогне во било што и да им е потребно врзано со софтверски технологии и иновации. И денес соработуваме со некои од тие компании, се наши клиенти. И автоматски самото појавување на тој настан ни помогна многу побрзо да влеземе на тој пазар. Но и сите они други начини како да влеземе на тие пазари. Дали да направите тим таму, да вработите луѓе, да ангажирате консултанти, соработници и така натаму. Ако сакате да успеете
да влезете на странски пазар, може да бидете отворени на сите, сите опции кои што ќе сметате дека се логични за тој пазар. Значи не можете вие да наметнувате ваш пристап, туку ќе го научите пазарот и тоа ќе бидете многу поиновативни и полесно ќе влезете. Ако не можеш да ги победиш, придружи им се. Тоа е многу интересна тактика. Може би јас и ти потекнувам од сфера каде што е уште па не е толку отворена како Bubble, малце така затворена, што е IT сферата, каде што имаш цело време иновации, супортивни луѓе, луѓе кои што цело време те поддржуваат, се амбициозни, знаат да творат и се пуни со позитивна енергија. Меѓутоа, колку мислиш дека е различна македонската заедница од светската заедница на ово поле? Тој менталитет на разлики, што го напомена. Луѓето тука во главно се плашат или се многу дефензивни кога треба да станат и да направат нешто и да го пласираат на светски пазар. Тука се гледа да работите ако некој од странство, од некој, било која држава од странство, е попаметен, знае повеќе, поспособен и така натаму. Значи, нели дури да дојде некој странски говорник тука во Македонија, сега може би не е до толку, ама порано би многу фама се креваше околу тоа. Така, значи, автоматски... ќе одат повеќе луѓе од колку на нашите... Така. Онака се има уште до одредена мера такво едно чувство генерално кај луѓето дека ние сме можеби она third world countries кој шобикаме, дека ние уште сме во развој, уште сме никаде, дека нели дур се развиеме, не знам уште што ќе треба да направиме и така натаму, дека нема можности, дека практично премногу брзо го прифаќаме тој mindset дека таа предрасуда дека не ја бива работата и дека не можеме да направиме ништо повеќе. А напротив, напротив, тука има многу паметни луѓе, многу способни луѓе кои што сметам дека и тоа како можат да се надпреваруваат на светски пазар со своји изуми, иновации, со она што го знаат најдобро, но сметам дека треба да посебно помладите побрзо да се освестат околу ова, да не им поминат 10, 15, 20 години, па после да сватат дека во ствари може ли да направат нешто големо, туку да се обидуваат и да пазарот, интернетот и технологијата него има доближен целиот свет многу блиско. Едноставно да одат по тоа, по она што сметаат дека може да го направат, она што сметаат дека може да го пласираат, да пробуваат, затоа што денес можностите се поголеми од било кога пора. Сметам дека тоа што ние доаѓаме од Балканот не треба да ни е, да го гледаме како закана или па како нешто што е страшно, туку тоа напротив нас не е предност и може да се пласираме за тоа што ние сме вложиле еден поголем труд за да направиме нешто иновативно и ние сме биле тие луѓе кои што биле зачетоци на одредени сфери, кои што ги поставиле првите корени. Знам дека од искуство ти си поддржувач на многу вакви млади луѓе, настапуваш јавно, редовно пласираш новитети, ги мотивираш луѓе. Си имал доста конференции за себе, доста настани на кои што си бил и говорник, и спонзор, и мотиватор. Те гледаме ние, кои што сме настапувале со тебе, а сме помлади, и ни било чест што делиме сцена со тебе, како човек што е навистина искусен, како човек со огромна харизма, интуиција. Мислам дека имаш една добра проценка на луѓето околу тебе и знаеш секогаш да видиш кој за каде е, што е. Тоа е еден искусен лидер пред се и еден пожртвуван водач на една толпа или на една компанија. Колку мислиш дека интуицијата и лидерството се присутни за водење на ваков бизнес што е успешен? Клучни. Способноста за лидерство и инстинктот, посебно во работа со луѓе и носење на одлуки, се стекнува после многу среќавање луѓе, многу работа со луѓе. Значи, затоа, например, одење на настан и континуирана колаборација со луѓето е нешто кое што континуирано ти го подобрува тој начин на нели, ефикасноста, како да носиш брзи интуитивни одлуки или да бидеш подобар лидер. Фактот јас, например, што во минативе повеќе години сум имал над 300 предавања од јавни говори до затворени тренинзи и сум, не знам колку луѓе само сум имал прилика да интервјуирам до сега, значи и самиот немам бројка. Целата таа континуирана интеракција и уште третиот дел е активна комуникација со луѓе од секаде во светот, кои имаат многу поголем diversity. Так. Значи, практично кои се многу различни од нас, кои што различно ги гледаат работи и така натаму. Мислам дека сето тоа заедно помага во создавање поспособен потенцијал на еден лидер да носи својата интуиција, својот инстинкт да го слуша повеќе и да биде подобар лидер. Многу импресивно. Но меѓутоа, без разлика кој колку има сретнувано луѓе, твојот магнетизам е нешто што до сега се нема
појавено на нашите IT простори и тоа е навистина за почет. За крај сакам да те прашам кој е нинеда на Hasselt. Имаме една многу интересна визија. Ќе се обидам да објаснам накратко, затоа што има многу подолга верзија. Очекуваме дека ќе има спин-оф компанија од Hasselt, кои што ќе работат заедно, ќе комуницираат заедно, ќе иновираат заедно. Очекуваме дека ќе дојдеме за релативно брзо време во поглед на поактивен R&D, Research and Development, и зборуваме за создавање, ние да создаваме технологии кои што би користиле други за да развиваат софтвер. Следниот чекор ни е една работа на која што доста така планираме да вложиме во блиска иднина е наши иновативни идеи се повеќе и повеќе како продукти да ги пласираме на различни пазари. И третиот сегмент кој сакаме да постигнеме веројатно во наредни 5 до 10 години во суштина да станеме многу поголема корпорација или амбрела компанија која што би имала во себе многу помали компании. Може би некои поголеми од самата компанија би се развивала, но кои што ќе можат да иновираат во различни сегменти, во многу различни индустрии. Јас верувам дека ќе остварите. Секоја чест, Хајан, и ти благодарам на гостувањето. Ви благодарам и вас. Драги гледачи, тоа беше се од денешното издание на Иноватори. Многу ми е мило што го проследите нашиот инспиративен Хајан и неговата компанија Hasselt. Следете ни наредните термини во исто време.